Поранешните министри Гордана Јанкуловска и Милијана Кески, заменичката министерка Билјана Бришковска-Бошковски, како и Мартин Протугер, шефот на кабинетот на поранешниот премиер Никола Груевски, денеска призна вина дека се целосно или делумно виновни за злоупотреба на службената положба и за изборни нерегуларности. Сметам дека оваа постапка не треба воопшто да се води затоа што поранешниот председател Ѓорги Иванов донесе одлуки за помилување и ослободување од кривично гонење. Сепак, сакам да наведам дека одговорност треба да се преземе и во таа смисла, по однос на наводите во ова обвинение се изјаснувам како виновна. Бришковска-Бошковски пак ја прифати вината како лична и професионална одговорност од аспект на функциите кои ги извршувала. Јана Киевски и Протугер рекоа дека признавањето на вина го прават и како морален чин, но сепак тие не се чувствуваат виновни по една точка од обвинението, а тоа е дека злоупотребувале пари за финансирање изборна кампања. Коста Митровски, Мунир Пепич исто така признаа вина. Признавањето вина доаѓа откако денешното рочиште за случајот Титаник почна од почеток, бидејќи имаше промена на поротник во судечкиот совет. Тие што признаа вина денеска ги даваат и завршните зборови. За оние кои се изјаснија како невини, обвинителката Лиле Стефанова побара раздвојување на постапката. Предлагам да се формира нов предмет и да продолжи постапката, а за останатите да се закаже главна расправа. Судија Тосмет Шабани го прифати предлогот на Стефанова и за оние што не се чувствуваат виновни, следното рочиште го закаже за 9 март годинава. Освен тие што призна вина, обвинети во Титаник се и поранешниот премиер Никола Груевски, кој е во бегство, екс-генералниот секретар на владата Кирил Божиновски, поранешниот пратеник Илија Димовски, некогашниот градоначалник на Пустец Едмон Темелко, како и уште други 12 обвинети за злосторничко здружување, повреда на избирачкото право, повреда на слободата на определување на избирачите, подкуп при избори и гласање, уништување изборен материјал и злоупотреба на пари за финансирање изборна кампања.